godišta skazka. Čudesen je sega. Naši jod smil grad. Novata godina veke je napad. Svetilki nas kade sitni žoti beli nakiteni drvja i ulici celi. Снегулките звездени в коси ни слетуват. Низ дружбата со нас и тие патуват. Се е како сказна поштатот е бил. На прошетка из него и народот цел. Растрчани деца за раце се вотат. Насмејани и весели кај дедом раз одат. Новогодишни подароци тој денес ке дели. Чоколади најсладки имате торби цели. Елката е волшебна и зелена бела, така е пред нова година во градови и села. На секоја од гранките зна разни лампиони, а има и пресладки шарени бонбони. Сред украсите бројни од гранките се смешка и сребрната убавица принцезата Снешка. Ако сакаш добри го волшебното звонче, ке се јави принцезата од мало домофонче. Добри го волшебното звонче и ке се јави принцезата. Меѓу децата бројни и детенци насме, а но во дружбата со нив како сонце огреано. Јас со допир гледам и не знам за бој. Моите очи вие сте другарчиња мој. Ајде опишете ми градот како блика, а душата само ке создаде слика. Уште едно дете весело со вревата што тече на другарите со знаци, ова им го рече. Јас пак звуци не можам како вас да слушнам, ама сакам силно
сите да ве гушнам. Што сме вака весели и среќата и цела се радуваме заедно на сказната била. Ајде да се сликаме спомен да ни биде од годината нова на на гости што ни иде. Дојдете и ваму чај, че топо има чај. Чајот е најдобар што ќе дојде зима. Чајот е најдобар што ќе дојде зима. Крофни, сладки, убави и шекерни волни да купиме за нас и, да, и за другарата. Другарката. Другарката, бо... Болна. Возбудата е голема, стоите са сега вред магија в небо следува огно. Мед во него... Недоглед. Минутите ги одбројуваме прегранати се радуваме желби бројни си стајле. Сите по нешто посакуваме. Но најважно е сепак и во есен, и во зима, и на пролет, и во лето здравје да се има. Ај сега јас. Годишна сказа. Чудесен е сега нашиот мил град. Новата година веќе е на пат. Светилки на секада, сини, жолти, бели, накитени дрвја и улици цели. Снегулките ѕвездени во коси ни слетуваат, низ дружбата со нас и тие патуваат. Се е како сказна, плоштадот е бел. На прошетка излегол и народот цел. Растрчани деца, за раце се водат, насмејани и весели, кај Дедо Мраз одат. Новогодишни подароци, тој денес ке дели. Чоколади најсладки има торби цели. Елката е волшебна и зелена и бела. На секоја од гранките разни лампиони. А има и пресладки шарени бомбони. Така е пред нова година во градови и села. Сред украсите бројни, од гранките се смешка. И сребрената убавица, принцезата Снешка. Ако сакаш допри го волшебното дзвонче, ќе се јави принцезата од мало домофонче. Меѓу децата бројни и детенце насмејано, во дружбата со нив како сонце огреано. Јас со допир гледам, а не знам за бој. Моите очи вие сте, другарчиња мој. Ајде, опишете ми го градот како блика, а душата сама ќе ми создаде слика. Уште едно дете весело со вревата што тече, на другарите со знаци ова им го рече. Јас пак звуци не можам како вас да слушнам, ама сакам силно сите да ве гушнам. Штом сме вака весели, среќата е цела, се радуваме заедно на сказната бела. Ајде да се сликаме, спомен да ни биде. Од годината нова на гости што нида. Дојдете вие вамо, чајче топло има. Чајот е најдобар што ќе дојде зима.
кровни, сладки, убави и шекерна волна да купиме за нас, но и за другарката болна. Возбудата е голема. Стојте сега вред. Магија в небо следува, огномет во недоглед. Минутите ги одбројуваме, прегрнати се радуваме. Желби бројни си таиме, сите по нешто посакуваме. Но најважно е сепак и во есен и во зима и на пролет и во лето. Што? Здравје да се има. Бај-бај.